пред крајот на преворот, што се случуваше на ова стартно место? Па, што се случуваше, најверојатно со храната го привлековме кленот, или такво е местото во едел повише држи клен, пошто добивме такви информации од домаќините од Кристијан Давидковски. Лани негде во околу 13-14 кило кленови. Меѓу тоа може би и храната си го направи. Со ето, негде извадивме околу 8-9 клена, со големина од кило и пол до 2 кила. Голем пример. Иначе уловот, едно крапче 1,800 кг, едно откачено крапче и две подмера. Отприлика тоа беше. Нешо го фативте клена? Пошто кленовите на бујла. На бујла. Спечува на бујла, на овош на бујла у прво време, на ананас, на банана, меѓутоа после да го јаде и сквидот. Така да, и што се дали јатото тука легна, не знам, или да... Немавте решение да го тргнете, не? Решение едино да го тргнеш и да не прихрануваш по долго време, ризикуја. Прихранувавме ние и понатаму продолжиме со прихрана. До последен момент го даваш, еве из утринава исто добивме 2-3, меѓутоа помали клено. И што сега? Може и храната, најверојатно. Што сега? Иначе местото топ, прва лига. Задоволни сте? Да, задоволни, презадоволни од местото. Од тука наваќе скоро сите имаат улови, повише улови имаат. Плюс позиција од лева страна немаме никој, така да не можеме да се пожалиме. Позиција феноменална. Што сега слушам нешто од краб терминатор во клен терминатор? Шо? Па, најверојатно храната е подведена за кленови. За кленови, проведајќи повише кленови, извадивме ли утмани, кажено, за кленти, по велешки. Така да можеме да смениме фирмата од карпеминатор во клентерминатор. Антитерминатор. Што очекувате во второто коло? Ке менјате нешто? Па... Тактика, да. Со прихраната. Тактика со прихраната може би повише. Бои или има да... Не знам. Прашкаста изфрлана у аут. Да? Изфрлана прашкаста. Ема, не може, дека не фали 10 кила прашкаста, не, не мој, така... 10 не, ама пету не имала рака. Последно, не знам кој коло беше 30 кила храна фрве тоа. Не, имало, не, имало така 30 кила храна, меѓу тоа, па даде резултат првото коло. Лани тука беше, бевме на соседнава позиција, па ако не ја фрлевме таа прашка за храна, знаеш дека последниот ден пар ќе направиме сите риби ги фанаме последниот ден. Седне, дали очекувате сега уште мало, имаше 3-4 сати, а? Не, не, ја до 20 минути. До 90, а? Колега, очекуваме и до 90. А нема откажување? Не се откажуваме до крај. Така, се, види, многу е близко, се може да изнаде една риба, се може да креме, или две риби. Така е. Неизвестен наспеваш. Важно да не биде последни. Две големи. Две големи. 14 ки две големи и готово. Така и нова место извадија, мислам, минатата година. Да, па лани... Втори биле. Обелиц, Астерикс, Обелиц, како беше, Гоцет Автофана, 1-15 кило и... Е, такви, два и први. И... Ајде, ајде. Супер. Значи, до задна минута, а? До 90.